И мафијата пред кого ќе го повикаш? Јас знам толку. Само 5. 10. Охо. Добре. Вечера ќе апсам само аплаузи, не луѓе. Е, мајке ти га спаливме. Ме виде мене и сврте десно, а? Е, бре. А командирот ми рече, вика: „Миле, без пет казни у станица не се враќај.“ Така мисли он, се пишувале пет казни. Еј, пет казни, бе. Пет казни. Па не е Скопје. Па партизански одреди, па кого казнам, не жал. Регионален пат, бе. Дрслајца, Куратица. Па тука луѓе нема, бе. Кого да казнам? Па си изгледа ве донесла. Кого да казнам? Нема. А и ова браќава, сите дрва ги секоа мамева, бе. Е, жимио на брдо, но нека шо остана, ама не пара ми го фаќа око, бе. Додека појдам до таму, додека се вратам, беля работа, отишол Кривогаштани. Кој, море? Ој! Ој! Опа! Стој, бе! Добро бе, друже, бе, не сум глув. Не, не, па. Полека, мајката. Па не сум глув, бе. Џони, ти не си глув, ама јас сум глув. Капки, Џони, чувар куче. Што? Што става? Капки, бе, да ставаш во ушите од чувар куча. Три ливчиња чувар куча ставаш во тенџере. Ги вариш 3 сати, го тргаш тенџерето, ставаш две-три капки маслиново масло. Го оставаш да се изглади. Доста, бе, доста, каков чувар, каква куча, какви капки, бе? Ти рече дека те болат ушите. Е, бе, со пендрачево сега, кога ќе ми ти заматам, има заби да ти тргнат, бе. Простата ќе ти се зголеми. Глава ќе те боли, бе. Ме, бе, да ме тупиш, бе. Добро, бе, друже, полицаец, сообраќаец, милицаец, ец, ец, ец. Сакав да ти се најдам во пустелија, бе. Па не раздаваме за затушница, па да ми се најде. Абе, ти го гледаш и оној знакот, а нека, бре. А, оној знак, да, бе. И што вика знакот? Проби Штип 40 километри. Е, ја гледам дека ќе те пробијам тебе и пред Штип и после проби Штип. Оре, не пара. Абе, не тој знак, бе, знакот пред него. Ау! Малиот! Ти за малиот си се фатил! Да, бе, да. Сега ти ќе се фати за големиот. Не, за малиот. И што пише на малиот? Па ништо не пише, само некои бројчиња има. Олеле. Што вика тие бројчиња? А, 50 вика. Ме многу мали, Џони, овие овде 200 шиба, човек, кога си залета, ова ништо не се гледа. Кој ви ги правил овие, мали ги нацртал. Извини. Е, не, бе, види, види. Сега тебе ќе ми те нацртам право у тоа старата полициска станица у Куратица. Да се осеќаш малце ко скопјанец у ѓубре. Да се дружи со тавтабити, глувци, сталци, чуда, врагови. После, хо-хо-хо, после ќе го прогледа знакот дури до табакот. Да. Ти изгледа нов си овде, прв пат си. Џони, не може така, бе. Види се, значи, мене началникот твој ми е некако сват. Не. Значи, ја на тапан свирам. Ја му свирев кога се женеше. Џони, сите легнати, значи, беа вака и во круг застанати. Бакшиш, та, то, купче едно вака. Значи, малце полека. А ти си тој, бе, ми рече началникот, вика: „Миле, ако дојде тој со ручки“, со ручките тупан ти? „Со ручките од тупан што ми чукаше на свадбата на тупанот, многу да му кажеш фала.“ Ама вика, сега па е ред малку бакшишот назад да го вратим. Кога ќе ми те видам, не една, не две, не три, пет кати да ми ти го Полека, бе, слушај. За неносење кацига. Ај, голема глава, кацига де со бе. Ај, за возење без светло. Абе, ај, луѓе што газиш, кучки мачки газиш. За возење нерегистриран мотор, нерегистриран мотор. Па пубо да го крадеш. За возење без дозвола. И, да не си од Штип од тие што протестираат. И пета казна со возење над 50 километри на час. Како што вели оној многу драг и почитуван знак. Абе, Џони, со колку возеш, знаеш? Со колку? 160. Колку? Ој, глув. 160, 160. Ој, 160! Да, бе, да. А, Крсте, ба, извини, друже, паницата твоја, ма. Кој Крсте? Друже, молим те, извини, минута само, додека сум вака избезумен, да му се јавам овде пред сите, да му ебам матер. Минута. Кој Крсте, каков Крсте, море? Крсте од Кисела Вода, Крсте еден е, значи, молим те, немој да ме прекинуваш. Ај, од Кисела Вода. Јави се, бе, педер! Па Крсте да не може би премиер на држава? Да не Крсте па министер на полиција? Еден ден додуша беше оној другиот, може па еден ден друг. А ја да не знам па. Или па да не Крсте, да не поп, што го викат архиепископ, што пее „Вечна ја памет“. Или па да не претседател на ДУИ, бе. Пу! Ништо од тоа, друже. Крсте е обична битанга, ни на телефон не се јавува битангата. Е, па шо, па не ти помага тоа кај битанга, шо? Абе, не го барам да ми помогне, да ми ги врати парите. Рече дека ова срање води 200, ти викаш 160. Па ја, друже, просперитет немам вака, бе. Слушај, бате. Зоран се викам, Зоки, не сум бате. З, како оној од Муртино. Со рака на срце, добар човек беше. Види, господине бате, Зоки Зоран. Го гледаш ли пендраче ове? Е, убав, прав македонски пендрек, е, ова ми треба, друже, да го фатам и да го скршам. Ќе го земам во обзир тоа дека ти се свиѓа. Супер. Сега ќе земам мед, имам пчели, бе. Ќе го зашеќеросам. Да не имате вода, бе, и вода ми треба. И ја изгледа имам, друже, да не одиш до град, сега овде од планинава треба до утре да те чекам. Убаво. Секунда само, па извини. Кога ќе го навождам да се лизга вака пендраче. Па кога ќе земам, удри те по тебе, те по Крсте, не Крсте. Ќе сведи го крстот на Водно, мајке ми. Ај! Ќе ми пројдеш ти пак пред палица мене. Има бубрезите грчки да ми ти збора. Она сиртаки е играла, една мала, таа песна има да. Не може вака, бе. Кој стигне, на мотор се качи. Е, да не речам, оние што имаат мало куре, голем мотор возат. А овие другите, татко им го купил моторот. Е, луѓе газале. Галама правеле. А сакате да одиме во Европска Унија? Како да одиме во Европска Унија? Со вакви третапици. А ги зауставиш? Вака ко путки. Мене началникот ми е кум, градоначалникот староствар, командирот ми е, не знам, стрико, чичко там. Ајде, сиктар. Пуно е лопови, да. Леле, лопови. Парта. Лопови, ко само запали скакути, што викаше Столе. Стој! А, те фатив. И еве кој ќе земе пет казни, бре. Ево. Врти се да те опулјам, бре. Е. Шо правиш, море, тука вака? преку вратава? Абе, мочам. Со хебла у рака на вратата? Не, бе, не, не, бе, со хебла, со овој доле мочам, бе, и не. Не во вратата, во фасадата, бе. У фасадата? Мислам, зашто мочаш у фасадата? Абе, види, сакам дома да ставам ваква, да видам дали е водоотпорна. Абе, да видам дали е мочоотпорна, бе. Па, опитај ме. Слушај, кај живееш ти, бе? Кај ти е тебе дома? Ја? Јајца! Ја. Овде, бе, во Ѓорче, бе. Шо? У Ѓорче? Е. У Ѓорче? Ами јас сум у Ѓорче, море. Е! Каде у Ѓорче? Абе, овде, бе, во припор одма. Шај, лева или десна? Ѓорче или припор? Мене не да ме дупиш, бе. Мајка ти га спали. Име, презиме, како се вика? Сашо, бе, Горанчо. Ој, забори како се вика. Слушај, господине Сашо Перо Горанчо. Кој ќе ми те замлата се, вака, кој ќе ми те подра со канџи, вака, вака, вака. Има да се, на вака, бе. Има да се присети и мајка ти на цицка кога те дојдела, како те вика. Стевче, Стевче се викам, друже Орган. И пази, еве, ако ме удриш со тоа чудо, треба да те пријавам во сите невладини организации, има во Межаш и да се јавам, во СОС детско село, во Совет на Европа, ако треба и во Куќа за овце ќе те пријавам, ако треба и во Шведски сексуален институт ќе се јавам, ако ме удриш со тоа чудо, да знаеш. Стевче! Стевче? Не е у мода веќе, Стевче. Стевче замина и касно му е да се врати. Сега ја тебе од Стевче ќе те сторам Сотир. Односно, ќе те сотрам дека лажеш. А па после ти жали се и ќе боки ти со подкаст. Абе, чекај бе, друже бе, па полека, па одма со примена на сила, овде вака према голоракиот народ што се шета навечер со хебла и со торба. Па ќе ми ги скршиш сите права, бе, друже. Не правата, бе, пријател. Ногите ќе ми ти ги скршам. А после ти жали се за правата. Ја ќе речам, дава отпор на службено лице. Абе, не давам отпор, бе, друже, на 2 метри сум од тебе цело време, па живи мајка. Па добро, бе, од сите лопови во државава, ја ли да најебам? Па стварно нема смисла, бе, ме напацнуваш овде во туѓа куќа, бе, мислам, во туѓ двор во ниедно време. Си викам да ги ракави, не бива. До тука се. Не ме нервирај, при крај сум со нервите, лична карта давај. Е, така бе, друже, полицаец, уличар, културно побарем и лична карта, мајко му. Кој? Јас? Уличар? Или не бе? Свети, Перано. Полицаец, пожарникар сум. Е, бе, пожарникар, бе, тоа викам, бе. Ти најдобро знаеш, бе, друже. На тераса си замисли, бувне пожар во некоја планина, кажи како се гледа навечер. Не, бе, ај, ти си непара, море, еј. Море, абе, ако те фатам вака со канџи, бе, ќе те загорам вака како некоја тетка загорена на свадба, бе. Слушај. Слушај. Лична карта ти побара, бе. Лична карта. Нема. Што? Как? Што бе, нема? Здравје немаш? Лична карта немаш, у 2 сат по поноќ што мочам со овој доле у туѓа врата на фасадата? Немам, друже. Да имам би ја носел. Жими, Жими Максим Димитриевски. Абе, не се кони у рапери многу. Зошто немаш лична карта? Зошто сум патриот, бе, друже? Јас сум Робин Худ. Ја овде крадам само од богатите. Им давам на сиромашните, односно себе си се давам, бе, друже. Види ме како сум, бе. Ма бе, оттежна улица, уличарско куче, нема зашто да ме апне, бе, ќе ме узмине, бе, друже. Не. Уличарско куче нема за шо да ви тепне. Ама конечно моево пендраче ќе ви те бапне. Како бе немаш лична карта, зашто си патриот, Робин Худ? Да не речам. Значи, колку си глуп, не? Кој? Извини, ми се испусти. Добро, извини, извини. Кај ти па? Слушај, види, види, ја имам лична карта. Ме слушај, слушај ме сега. Значи, ја имам лична карта со Република Македонија. И ми истече. Сва среќа во таа фиока ништо не чувам. Ама плочите ломија. И одбив да извадам со северна. И сега сум уличар без лична карта. И сега морам да скитам вака во ниедно време со торба и со хемла, да се снаоѓам дали за леб, дали пари ако зазидал некој дома, дали телефон, дали компјутер, дали телевизор. Телевизор поретко, сега големи ги прават, бе, друже, тешко се бега. Да си запишам ја. Телевизор. Абе, ти уште ме тупиш мене, ма. Не, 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 ја, не, не, овој колега, баш, ето, колега. Таму е кај дрвото те бара од преска. Е, ова ноќ не е мој ден. Не, бе, и овој ми побегна, бе. Е, пријатели мои, бе, порано се знаеше. Дека сега. Абе, имаше еден малски џандар, ко мене, вака. Шеф у цело маало. Криво да прднеш! По шо ги приметов криминалцеве ја? По мирисот на падешкава. Вистина, вистина. А, да, смрди, смрди. Тачно знам сега, на пример, тука, кој има стаено туршија, кој нема и зашто нема. Имаше една наредба одозгоре од влада, бе, ја па е горе, од влада. И викаше вака: „Кога ќе начекаш млади, како се сексаат у кола, остави ги.“ Абе, така растеше наталитетот, бе. Нека сега ќе речете зашто? Е, зашто Миле ви кажа. А мањаци! У Гевгелија викат орта копа. Тоа значи дека има многу плева. Мањаци, за мањаци бати Миле бил тата мата, бе. А тата мата бил. Шо правев кога ќе начекав таква ситуација? Млади се сексаат тука. И ја од позади. Ситуација е. Колата е тука. Ја од позади крај како еден поранешен премиер. Пипер патлиџан. Цпа, цпа, цпа. Кога ќе плюкнем два-три пати на пендрачо, да го наважам да се лизга. А тоа мањакот, абе, мањакот, бе. Абе, на тоа шо беше шајмата, па запотеран, што се гледа, што не се гледа, нема везе. И он булја вака. Булја вака. Да, бе. И булја вака. И ја позади, со пендрачо, влажно веќе се лизга. Че го поткрнев така за то дупче. Че го поткрнев. И точно знаев кој е би, кој ни вака би, ни така би. Абе, па удри по тоа мањаците, па удри, абе, џигер сум ги правел. Абе. Опа! Дојди, бе, ако смееш, дојди! Уа! Уа! Спидо! Летни олимписки игри, 84-та. Татко ми ги носел. Море, ако ми те потфата вака, ако ми те прибера со ова канџи, бе, абе, ти е страу притвор, бе. Абе, доста беше, бе, луѓе плаши, бе. Мањаци же не, бе. Абе, ти си за во институција. Чекај, бе, друже, бе, полека, бе, полека, ја работам во институција. Центар за социјализација и едукација на град Скопје. Педагог сум таму. Да. Само 2% од судииве, овие што си ја вршат работата, ми прават проблем. Другиве 98% сите ме знаат, ме пуштаат. Џабе ќе губиш време. Слушај, а ово купа ти гачи, шо е, бе? социјален експеримент. Абе, мене не да ми правиш социјални експерименти, магаре едно телетабиско. Море! Абе, ката ден тука цела ноќ киснам ко вучак на ова студов, се расправам со чкан тука, пипо. Ти ми се шеташ како сумо борач у порно филм. Абе, слушај. Име и презиме, одма. Чекај, чекај, добро бе, добро бе. Сакаш оригиналот или уметничко ова? Абе, името дај го одма, море, еј! Јас сум Никола! Никола. Не, не, Груевски, не. Јас сум Никола Ташаклиев. Е, абе, Николче, бе. Абе, убаво име имаш, бе, Николче. Абе, работи нешто, бе. Работам. Абе, Николче, бе, абе, немој така, бе, Николче, бе. Деца плашиш тука, ми се шеташ по базе мантилче, бе. Слушај вака сега, чичо Миле, да си запиши. Ти да му објасни се како те викаат на галено, како те викаат на скратено, како те викаат парамонт, што вика, што ти е, прекар надимак. Разбираш? Уметнички. И уметничко и се, и татко ти како те вика у турска чаршија, ќебапи кога те носел. Ја да си запишам, готово е за тебе, Николче, господине Никола Ташаклиев. Одиш право во апсана. Уметнички ме викаат Ник. Ник да Дик. Ник да... Стаеш, бе, македонски надимак, бе. Да те види Господ. Ник, ма Никола Курет. Никола Калабастера, да, така. Или Никола само гепек што го собира. Абе, Ник да Дик, шием ти га ѓура, кур се тресува на вода. И што експерименти правиш, абе, Види, друже. Јас сум службено дојден овде. По работа. Не, службено го вадиш дикот? Види се. Нити сум ја Дик, нити си ти Дик. Не дај Боже. Значи, Дик, ти кажав, е проект на фотокопирницата онаму, против фотокопирницава онаму. Абе, не онаму, оваму, онаму, бе. Ај сега ти полека, буква по буква, се да ми објасниш. Ја да си запишам. Не онаму, оваму. Што? Полека, полека, сега ќе ти објаснам ко на полицаец. Си ти крив што си глуп. Чули ги ушите си. Слушај. Значи, само овие две фотокопирници што ти ги кажав, она онаму и она онаму, имаат договор со факултетот да прават фотокопии, книги, скрипти да фотокопираат. Пази сега, на овој мојов му текнало, се договорил со професорот да му дава илјадарка од фотокопија, а мене нормално хонорар, што седам овде цела вечер. И сега пази, кои идат студенти ми, студентки ми да фотокопираат? Одат на кај овој другиов. И ја овде им го покажувам дикот. Не, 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 бе, само ти кажувам, не. Им го покажувам дикот и овие спринт кај мојот фотокопирач. Проектот се вика „Што кур бараш овде во темница, оди фотокопирај на друго место, најблиску.“ Разбираш? Мој разбираш. Иди. Не разбрав. Ај, не, сега, ја, ајде сега ти со мене, у станица, па таму да им го извадиш. Случајно, де, може веќе те разберам. Добро бе, друже, полека бе, чекај бе, слушај само. Само идам, добро. Е, чекај, полека. Само да го запознаеш газдава на фотокопирницава. Што ќе? Може ќе има нешто и за тебе. Не, бе. Да, бе. Оди, ајде, идам. Ајде, па оди, ајде, идам по тебе, идам. А на са навече. Не, ама ако тефтер трпи. Запишам ја. Е, а, не, шо треба, шо треба се пере? Не, бе, вака, бе. Немало. Немало среќа. Не. Ма не. Мјачиште ни заедно, бе. Ќе ми пројдеш ти, мавке. Како вика? Отку, наку? Кај ми е на Пендраков. Ќе ми завршиш ти мене. А, тогаш ќе те видам. Ќе правиме тогаш муавет, сега избегам утре. Утре. Шо е ова, бе?